Она што со години, понекогаш децении, не им успева над политичарите, дипломатите и лобистите, создавањето и промовирањето на една држава, многу често им успева на уметниците. Понекогаш градејќи цели артистички стратегии на кои го подпираат својот талент и кариера. Понекогаш сосема случајно, изненадувачки за себе, за својата публика, својата држава и нејзината уметничка конкуренција. Европската Унија одамна го разбира и поддржува уметничкото изразување и отвора многу различни фондови за поддршка на филмската уметност, за развој на театарот, за поттикнување размена на искуствата и можностите на уметниците. Планинската Македонија се уште ја чува својата мистичност. Подеднакво античка, но и комплетно модерна и современа, Македонија ги воодушевува се побројните странски туристи. Во неа, сите југоисточно европски стереотипи и неочекувани атракции коекзистираат со интригантен резултат, меѓународни фестивали, уметност во движење, музика, танци, филмови, грандиозни театарски представи ја ставаат Македонија на мапата на артистичка Европа. Но колку всушност самата држава има бенефит од сето ова? Македонија своите златни филмски денови ги имаше во 1994 година со промоцијата на филмот «Пред дождот» на режисерот Милчо Манчевски и неговата номинација за Оскар во категоријата «Најдобар филм од неанглиско говорно подрачје». 17 години подоцна, македонските филмови многу тешко ги напуштаат границите, задржувајќи се на неколку представувања годишно на некои од европските филмски фестивали, но работите тешко мрднуваат подалеку од тоа. Македонската влада во 2006-та го основа филмскиот фонд за да помогне во финансирањето на филмската индустрија. Македонија има и 9 почесни амбасадори на културата на неколку континенти, титула која е доделена на истакнати уметници од различни видови творештва. Дали е сето ова доволно? За нас се клучни индивидуалците. Значи, и тоа е добро што ги имаме. Што е најинтересно, и во сила овие 20 години, кога ја погледам културава и на која се остава колку многу внимание, односно малку внимание посветено на незе, нашите најголеми успеси доаѓаат од полето на културата. Индивидуалците секогаш успеале да го најдат својот пат, затоа што она нема... културата не оди по класично поставените траси. Знаеш, по кој што одат економијата, или по кој што оди политиката, или по кој што одат некои други области, културата си наоѓа свој пат. Она се занимава со недопирливото, така да не постојат шини по кои што стандардно оди. Во културата парите се важни, ама не се најважни. Најважна е идејата и најважна е мислата. Сме работеле проекти кои што навистина не чинеле многу, а успевале да поминат ни сито изречето и да стигнат до некои да се надпреваруваат со големи продукции. Така да мислам дека кај нас е сега прашање само на отварање на таа мисла. Значи ние мора да почнеме да престанеме да мислиме економски во културата. Повеќе се заинтересирани за странските, особено филмови. Мене ми е најжал што не се чита апсолутно ништо. Или ако се чита, се чита шунт. Литература, западна шунт литература. Па сега не знам дали некој оди на кино, многу малку се оди на театар. И така, углавном сите се бават со овие со гледање на телевизија, со снимки и така. Не само Македонија, било која земја може да се промовира. Ние да нема средства, него можда помало средства треба за неке непотребни работи у култура, дали администрација, дали било што, а повише да се насочи конкретно нешто, суштински. По 1990-та и цврстата комунистичка изолација, Албанија е како разбудената убавица од бајките, како залутан странец од друго време. Незините градови не беа загушени од луѓе и возила. Незините плажи не беа загадени од масовниот туризам. А незините граѓани, по паѓањето на завесите, беа зашеметени и збунети. Вака за Албанија пишува во водичите на Lonely Planet,
се разбира дека од тогаш Албанија е драстично промената. Албанија останува да биде перципирана како топла и гостопримлива, но сепак е доволно остра за да биде интересна. Lonely Planet ја препорачава групата земји кои дефинитивно мора да ги посетите. Албанската влада работи на интензивна промоција на државата, рекламирајќи ја Албанија на сите поважни светски канали. Колку овие чекори и ваквата стратегија го отвараат патот и за албанската уметност надвор од собствените граници. Në fakt, imi vënd mi pritës në shumë aktivitete ndërkomtare. Kemi bërë ndërthurin e turizmit kulturore, ajo që ka qënë dhe politika kryesore, jo vetëm institucionit tonë, po politikë qeveritare. Sot, skenat antike të teatrove më të rëndësishme të qyteteve, kanë mirëpritur trupat të ndryshme teatrore për të vënë në skenë veprat e tyre, si që është Festivali Butrintit apo Festivali Operistik Maria Kraja, janë evelimentet të cilët kanë pritur vërtet artistë të ndryshme nga gjithë vëndet e botës. Në fakt, të gjitha artet ndiqen më së miri nga e gjithë publiku artë dashës. Veçova në fakt artin e muzikës, veçova operën, veçova artin instrumental, por nuk do të lija pas edhe teatrin, është po aq ndjekur. Në fakt, filmi ka qenë disi më pak i mësuar apo më pak i ndjekur nga, apo dhe letërsia të themi më pak e në vëmendjen e politikave shtetërore. Megjithatë, sot roli i tyre dhe zhvillimi i tyre, krijimtaria artistike dhe e gjithë ekspresioni artistik ka filluar vërtet që të ketë një dinamizëm dhe të ketë një rritje dhe një zhvillim goxha të fuqishëm duke ndikuar në rolin e shoqërisë, në edukimin e shoqërisë, sidomos edhe në tërheqjen e publikut sa më afër teatrove dhe produktit artistik. Ndoshta për kohën në cilën po flasim është pak e vështirë se thosh ka mundësi, por si thosh është pak e vakët, është e pa formuar aq shumë, nuk kanë shumë mundësi për një vetë promovim jashtë territorit shqiptar, pak më shumë brenda Shqipërisë, por jashtë borderave, jashtë Shqipërisë, ndoshta më pak. Shqiptarët nuk janë shumë të interesuar për artin, që është e vërteta, sepse është politika dhe fushat e tjera më sociale që zënë pjesën më të mirë të kohës, si televiziva apo të bisedave të përditshme, por ku bëhet fjalë për kinemat dhe muzikën, interesi është i madh, por më shumë për projektet internacionale, pra që kanë një lloj emri. A do të promovoj më mirë Shqipëria nëpërmjet projekteve artistike jashtë kufive të saj? Sigurisht që po. Po futem në Europë. Aktivitet kulturor, teatr, kinema, të dhja janë. Apo të shfarë në sport? Në ndeshje futbolën. Најмладата европска држава за само 10 дена по прогласувањето на својата независност го претрча црвениот тепих во Кан и на пиедесталот го подигна својот прв златен лав, Newborn или Новороденче, символичното име за 9 тони тешката скулптура поставена во срцето на главниот град, веднаш го насочи вниманието кон креативните и уметнички потенцијали на Косово. Само една година подоцна, Косово беше домакин на првиот филмски фестивал кој привлече филмски уметници од блискиот регион, но и пошироко, кои му го дадоа кредибилитетот и вниманието на светската уметничка елита. Многу ми натврдеа дека наградите и вниманието, Косово ги добива врз основа на изразени емоции поради состојбата во која државата се наоѓаше, додека беше дел од поранешна Југославија, под јурисдикција на Србија и поради страшната војна во 1999-тата по која светот го запозна Косово. 4 години подоцна, ги користили Косово емоциите или веќе сигурно стои на собствените уметнички нозе? Косово нук ка буџет реалист пр те реализуар филма ме буџет те мал, нук ка буџет пр те реализуар фестивале ме буџет те мал. Пор не кеми амбиција та бејм ата, кеми амбиција че джейм мнура се си të gjejmë financim edhe nga vendet e ndryshme evropiane, të bëjmë bashkëpunimet të ndryshme, të cilat do të sjellin mundësinë e realizimit të projekteve të tila, si që janë filmat, festivalet e kështu me radhë, të cilat edhe më së miri e promovojnë një shtetë, do me thonë. Përderisa është ironike se një film, për bërja e një filmi apo bërja e një festivali kushton shumë më pak se sa shumë e shumë lobime apo projekte të tjera që mund t'jenë jo të natyrës artistike. Ekziston një buxhet i caktuar për promovimin e shtetit Kosovës.
buxheti më i madh me sa dione deri më tani ka qenë ajo i dedikuar për projektin e titulluar The Young Europe, Kosovo dhe The Young Europeans. Mirë po shumë njerëz të na kanë qenë dhe janë të pakënaqshëm me mënyrën se si është menaxhuar me mjetet e këtij buxheti, se në cilat sfera është dashur më tepër me u fokusu. Po ndoshta për momentin nuk i ka kapacitetet e bollshme për t'i përfshirë ose për t'i vjel ato të mira, ato virtyte të aktorëve tanë, por në bashkëpunim edhe me treva tjera shqiptare, besoj që edhe ajo do të ep gjithat që ka me dhëmë prej vetë vetës. Me që edhe unë i përkas fushës mediatike dhe më ka ra t'jem në shumë gjari, qëmë teatr, qëmë në kinema, viteve të fundit, qytetarët, jo vetëm Prishtinës, po gjithë Kosovarët, po thuaj se janë vendosur një mas të madhe për teatrin dhe për vlerën që ka teatri, por edhe kinemaja. Është shtu numri vizitorëve, edhe në teatr, edhe në kinema, dhe besoj që veç kosovarët kanë fillu me di qka është arti, qka është drama, cilë është roli i teatrit në Kosovë, por edhe i kinemasim, se po kemi shumë premira tre janë në kineman ABC këtu në Prishtinë, edhe shikusit po kanë qka me pa. Станува ки полноправна членка на ЕУ и на НАТО. Бугарија ги кристализираше своите позиции во Европската унија. Огромниот број на странски инвестиции направи вистински градажен бум. Бугарија, поготово низиниот главен град, почна да живеат со еден поинаков интензитет. Се сменија перцепциите и изгледот на бугарските плажи, големите туристички ресорти, но и поголемите градови. За кратко време Бугарија беше преплавена со туристи. Инвестираа и во купување на имот. Сепак, државата со години и повлегувањето во европското семејство се уште се бори со стереотипите за граѓаните и бугарскиот менталитет. Потенцијал за нивно рушење бугарската влада гледа во се позачастените инвестиции во проекти од областта на уметноста во Бугарија, кои ја представуваат земјата во мезината длабочина како помека и добродушна. Да ги погледнеме резултатите. Има ли Бугарија капацитет за само реклама, автореклама, преку качествени артистични проекти? Судејќи по това как се развива киното през последните няколко години, въпреки че държавата не финансира голяма част от развитието на това кино, т.е. то се самоиздържа, определено в следващите години предполагам, че ще става все по-добре и по-добре. Мисля, че музиката и киното, а сега и театъра набира сила. Ама идеята е да ни вълнуват повече българските проекти. Например, Васко Василев, един чудесен музикант. Ешкенази. Финци. Реч си сега словенец во својата природа е или поет, или музичар, или танчар, или актер. От се што ќе посакаат, тие може да направат вистинска уметност. Тие се господари на уметноста и на театарските спектакли. Токму поради овој факт, речи си три децении се носители на главните медиумски и меѓународни награди. Настаните од културата се неверојатно добро посетени. Различни фестивали, особено во летните месеци, привлекуваат најмногу посетители. Театрите и концертите се најпопуларни. Словенците сакаат да читаат и се особено горди на својата културна традиција. Главна улога на малиот филмски пазар со релативно ограничени финансиски ресурси игра националната телевизија. РТВ Словенија е инволвирана во продукцијата на една третина од филмовите. Заедно со Виба филм, државниот филмско-технички центар, кој ги снима најголемиот број филмови од списокот за продукција на Словеничкиот филмски фонд, представуваат солидна база за круцијалното ширење на словеничката филмска продукција. Словенија има 60 библиотеки, 34 театри, 17 музички оркестри и 120 музеи. Исто толку многу изложбени салони и галерии. Имамо 200 милиона евро, приближно,
Seveda vsako leto tudi kakšen rebalans zaradi krize, ki je in se zgodi, da moramo sredi leta nekoliko krčiti, ampak drugače imamo dobro kondicijo, razmeroma uspešen in zdrav proračun tudi za kulturo in v krizi, ki jo živimo vsi, ne samo Slovenija, nekako nismo krčili sredstva za kulturo, kar je za mene zelo velik uspeh in tudi zadovoljstvo. Zelo smo prepoznavni v tistih naših ikonah, v naših bom rekla, zelo tako koketno, bom rekla, izvoznih artiklih, kjer, če boste šli ven, bodo vsi vedeli, kdo je Slavoj Žižek, vsi bodo vedeli, kaj so Irvini, kaj je Neue Slowenische Kunst, marsikdo bo vedel, kdo je Zoran Mušič, večina bo prepoznala tudi našo kulturno dediščino, književno umetnost in tako naprej. Glede na to, da smo majhen, jezikovno zelo omejen, dvomilijonski narod, se moramo zelo, zelo boriti za jezik. Zato se zelo usmerjamo tudi v to, da naš jezik in naša beseda pride ven, da prevajamo, da poskušamo opozoriti nase, ne samo z glasbeno besedo, ne samo s filmom in tako naprej, ampak tudi s knjigo. Sicer pa so aktivnosti zelo velike, ne samo, da smo pač prisotni na Frankfurtskem sejmu, na Beneškem bienalu in tako naprej, kjer smo vsi pravzaprav, ampak potem še na prireditvah, kot je Expo. Letošnji Expo je bil oziroma lanskoletni Expo je bil za Slovenijo zelo uspešen, ker smo v Šanghaju naredili izjemno lep paviljon, opozorili na to, da je letos in lani bila Ljubljana svetovna prestolnica knjige in živimo s knjigo vse do letošnjega aprila. Zato smo tudi naš paviljon zasnovali v obliki knjige, kjer smo tekste filozofa Slavoja Žižka tiskali v rdeči knjigici, ki je spominjala na Mala. Imamo budžet namenjen za mednarodno projekcijo. Če me pa vprašate, ali imamo tak budžet, da bi rekli, da naredimo en hollywoodski film, pa ne, zaradi tega, ker naša celotna, recimo, kinematografija je sofinansirana v vsoti enega srednjeproračunskega filma v Ameriki. Ampak take primerjave so neumne in nepotrebne. Imamo delež sredstev znotraj proračuna, silimo na trgu, nismo tisti mi, ki rečemo, kaj treba delati. Mi smo tisti, ki zbiramo predloge, zaradi tega, ker morajo vse inštitucije skrbeti za to, da prodirajo ven. Da morajo najti svoja mesta, da so ambiciozni, da prodirajo ne samo tam, kjer je lahko priti, ker te povabijo, ampak da se boriš, da prideš na prestižne, ne vem, galerije in tako naprej. In zato je tista naša politika pač v tem, da postavljamo na prava mesta ljudi, ki znajo to narediti. Ne, nima kvalitetne, sigurno da ne. Drugač bi bo veliko več naših umetnikov se plasirali izven meja, recimo ne. Tako kot recimo Nataša Burger, ne, ki zdaj ima tukaj predstavo, vemo, da dela tudi na Češkem, da je dol dosegla neke uspehe, ampak recimo že Slovenci malo vedo o njenih uspehih na Češkem. Tudi v Sloveniji so najbolj popularni, pa če seveda ameriška produkcija najbolj popularna, najbolj popularen film, v gledališču po svetu se že malo ve, tudi literatura že manj, ampak bolj, recimo gledališče še najmanj. Vsak pozna recimo Broadway, tukaj se pokonča. Drugač pa je tudi v Sloveniji tako, da je na splošno interes za tujo umetnost veliko večji kot za domačo. In to je problem. Profesor Valda Laibach, onda je Živa Dinov, recimo, onda su ovaj, šta je, Pelhan. Dobro, onda su ovi isto stari pjevači, mislim, ovi operne i Dubravka Tomšić koji igra klavir i takve stari. Mislim da kar glazba, pa predvsem klasika, po eni strani klasična glasba, tradicionalna, ne, druga pa narodno zabavna, vsekakor v največji meri. Tomaž Pandur,
gledališki režiser, ki dela zdaj v Madridu, imel je predstavo v Berlinu, skratka, mislim, da je on evropsko ime gledališča. Potem filozof Slavoj Žižek, ki ga najdeš na vseh policah v New Yorku, v Argentini je zvezda, poročen celo z manekenko in filozofinjo. Mislim, da moramo omeniti tudi Branka Đuriča Đuro, ne nazadnje človek, ki je ravno posnel film z Angelino Jolie, ima slovensko državljanstvo, Rade Šerbedžija, Saša Lošič, to so vsi umetniki z slovenskim državljanstvom, slovenskim pasošem. Veste kaj, Slovenci imamo neko malo bolezen, ki se ji reče, da ne prenesemo v bistvu velikih ljudi. Mi ne prenesemo veličine, mi smo ujeti v neko majhnost in tako se obnašamo tudi do velikih umetnikov. Ne? Recimo že naši sosedje Hrvati, ko prelistaš njihove časopise, vidiš, da sami delajo zvezde iz svojih umetnikov. Pa ne bo to dramaturginja, slikar, pesnica, ne samo iz pop zvezd, ampak delajo zvezde iz tako imenovanih visokih umetnikov. Mi pa večji, ko je, bolj si ga želimo potlačiti oziroma o njegovih uspehih v tujini ne želimo slišati. Tako da mislim, da se Slovenija ne želi promovirati za svojimi umetniki, ker bi to vsakega posameznika preveč bolelo. Mi imamo pač očitno tak značaj. Zavist je ključna stvar. Jaz se izvinuvam ako sam mnogo napadan, samo sakav da se rasprašam kako odi prodažbata. Prodažbata na vašite dela? Da. Da li nekoj što pominal može bi izrazil zainteresiranost za nekoj od mojite slike? Pa, kako da vi kažem, imam jedna dobra i jedna loša vest za vas. Dobrata prvo vam molim. Dobrata vest je što včera dojde jedan gospodin i se rasprašuvaše za vašite slike. Za što konkretno? Cena? Ne. Сакаше да знае дали има шанси вашите дела неколку пати да ја удвојат својата вредност по вашата смрт. Кога му кажав дека тоа секако би се случило, човекот купи 15 од вашите слики. После ваква убава вест, подготвен сум и за лошата. Па лошата вест е што купувачот беше вашиот доктор.